Вчера околу 17 часот кровна конструкција од зграда на улицата Серава во Чаир беше срушена, а според очевидците причината е силниот ветер. Кровот од зградата завршил на улица, но за среќа нема повредени, туку причината е само материјална штета. Од силниот ветер ова зграда што ја гледате зад мене претрпе штета. Кровната конструкција паднала на местото каде што се наоѓаме ние во моментот. Граѓаните што живеат во близина велат дека за среќа нивните деца во тоа време биле на училиште и никој не настрадал. Како што велат тие, причината за ова бил силниот ветер. Nuk e di, unë këtu ku jam nuk e kum pa, ku marr vonë, veç aty si kara as unë nuk e di. Po janë trishtu, ka pas trishtime. Pifrimës kara, pifrimës. Собственикот на зградата не сакаше да зборува пред камерата на ТВ21, но вели дека причината за ова е силниот ветер. Поради силниот ветер и многу дрвја во паркот на Чаир се најдоа на земја. Во текот на вчерашниот ден невреме имаше и во Куманово. Град со големина на лешник паѓаше околу 10 минути. Невремето беше проследено со силни електрични празнења, дожд и ветер. Од Управа за хидрометеоролошки работи известуваат дека денеска не се очекува невреме. Но потоа доаѓа период на променливо облачно време. Во попладневните часови ќе има локален развој на нестабилна облачност, проследен со пороен дожд и грмежи. Од понеделник до среда ќе дува умерен до засилен северен ветер и ќе придонесе пад на дневната температура за неколку степени. Од УХМР известуваат дека стабилизирање на временската состојба и пораст на дневната температура се очекува од четврток.